Несоодветно паркирани автомобили во една лента секојдневно создаваат проблеми на улицата Крсте Мисирков во Штипско Ново Село, во близина на црквата Свети Спас. Поради ваквата состојба, автобусите тешко се движат, а разминувањето на две возила е речиси невозможно. Граѓаните реагираат дека сообраќајот е отежнат и небезбеден, особено во фреквентните периоди од денот. Па кој не е лошо, нели гледате? Треба да не се злоупотребува, значи мора да се најде решение. Ако треба ќе да се паркира на подалечно место, за да нема прекршок во сообраќајот. Мора да се најде некое земјиште за паркинг. Нема, ама испаѓа па спрема раздвиженоста низ градот дека повеќе коли има отколку народ. Е, па лошо е, нормално дека чим нема паркинг плац, нормално дека е лошо. Тоа е. Од јавното претпријатие Стипион велат дека оваа улица во моментот не е опфатена со одлуката за регуларно паркирање и дека надлежноста е кај Министерството за внатрешни работи. Сепак најавуваат дека во иднина можно е да се разгледа вклучување на оваа локација со цел да се воведе ред во паркирањето. Во моментот морам да кажам дека со одлука на Советот овој потек, оваа улица не е влезена во одлуката за позициите за паркирање кои се под ингеренција на јавното претпријатие и во моментот ова е ингеренција на службите на МВР, меѓутоа сепак мислам дека би било добро во иднина и оваа позиција да влезе во одлуката, односно на овој начин да се Од секторот за внатрешни работи Штип апелираат возачите да бидат свесни и одговорни при паркирањето на возилата. Посочуваат дека автомобилите треба да се паркираат исклучливо на обележени паркинг позиции. Со неправилното паркирање, велат, се отежнува нормалното одвивање на сообраќајот и се создаваат ризици за сите учесници.